видиме потребата на децата и кога всушност забележавме дека е необходно да се има еден детски градски хор, благодарение на градот Скопје и нивната поддршка, бидејќи без нив ова волшебство немаше да се случи, создадовме еден детски градски хор од талентирани, прекрасни деца кои што изминативе 4 години макотрпно работат под диригентската палка на уметничкиот раководител Борислав Јоргушевски.